Новата учебна година, која започнува за два дена, ги става основците во неравноправна положба, за разлика од останатите основци. Тие кои ќе стартуваат во прво, второ, четврто и пето одделение, нема да ја започнат школската година со учебници според новата програма, туку ќе учат од други материјали. Од Министерството за образование велат дека доцнењето на новите учебници се должи на незавршените постапки за одобрување, согласно измените во наставните програми во делот предметите. Во тек се постапките за одобрување на нови учебници, за овие одделенија и наставни предмети. Сите се во различна завршна фаза и етапно ќе бидат заокружувани. Од МОН велат дека дистрибуцијата на материјалите што ќе ги заменат учебниците за предметите за кои се изготвени нови наставни програми, ќе биде завршена пред стартот на новата учебна година. Учениците нема да добијат скрипти, туку материјали кои се квалитетни, креативни и го разработуваат наставниот материјал за првото тримесечје. Паралелно до училиштата се врши и достава на учебниците за сите останати одделенија, трето, шесто, седмо, осмо и девето, и со оглед на тоа што процесот е интензивиран и ќе заврши до крајот на утрешниот ден, од Министерството за образование апелираат до раководствата на основните училишта да ги подигнат материјалите за учење и учебниците од просториите на општините и да организираат нивна распределба и доделување на учениците на првиот школски ден. Учениците од 4-то и 5-то одделение ќе добијат учебници и во електронска форма, откако тие ќе бидат изработени по претходно одобрување согласно измените во наставната програма.